Кој службеник го возел службениот Range Rover Discovery Sport зеленен во Грција? Дали со него били и неовластени лица? МВР и натаму нема одговори на бројни прашања поврзани со скандалозната линденска епопеја на службениот полицијски джип низ грчките туристички места. Во штурото соопштение објавено вчера се нагласува дека по извршените проверки е констатирано дека возилото било управувано од полицијски службеник со соодветен службен налог, дека во истиот ден влегло и се вратило од Грција и дека не е точно оти било управувано од член на семејството на директорот на бирото за јавна безбедност. Но ако е во прашање службено лице со службен налог, зошто на одделот за внатрешна контрола во МВР му биле потребни цели 2 дена проверки за да утврди дека во прашање е службено патување во странство. Алфа ТВ испрати уште неколку прашања во министерството на кои досега не добивме одговор. Кој е функционерот кој го користел службеното возило за службени задачи во странство? Дали функционерот се вратил назад со полицискиот џип или останал во Грција? Дали во возилото освен функционер и полициски службеник кој го управува имало и други неовластени лица? Во колку часот се вратил назад и дали полицискиот службеник бил сам во возилото? Колку изнесуваат трошоците на службениот налог за патувањето? Скандалот со службеното теренско возило на МВР го објави порталот Netpress, кој тврдеше дека има сознание оте тоа било користено за приватно патување во популярната летна дестинација Евридики во соседна Грција, односно дека во него се ногели 4 девојки и дека едната од нив е токму керката на директорот на бирото за јавна безбедност Лазо Велковски.